Над стотина млади во различни категории се надежни фудбалери во фудбалската школа на ГФК Особово, кои упорно тренираат со цел еден ден да направат успешни кариери. Тренерскиот тим под раководство на искусниот Тоде Митев со истенчено чувство ги бара најдобрите таленти, со масовно членство и со стручна работа создава конкурентни фудбалери кои се иднината на кочанскиот и македонскиот фудбал. Деновиве го сретнавме на фудбалскиот стадион, каде кратко поразговаравме. Имаме дечиња од 9 до 18 години, кои веќе дел од тие што се највозрасни младинци, се пола во првата екипа, работа со првата екипа. Околу стотина. Стотина во сите категории. Со четири повозрасни категории се натпреваруваме во втора лига. Тоа се деца родени 2004, 2005, 2006, 2007. 2008, 9 исто имаме дечиња, но моментално не можеме со нив, немаме лига сѐ уште, ама ги приклучиме во поголемите категории. И тие настапуваат дел од нив. Ние имавме пријавено две возрасни категории, зашто тогаш кога почна првенство, ние бевме веќе уште во фаза на екипирање и немавме можност да пријавиме. Во двете возрасни категории, есенскиот дел бевме на второ место. Добро работим сега, па се надам дека и пролетниот дел ќе бидеме успешни. Кај мене веќе вербата е вратена. Гледајќи и работејќи секојдневно со овие дечиња, имаме таленти. Во Брегалница, Штип имаме шест-седум деца, најдобрите, во Работнички веќе имаме, а и сега имаме доста талентирани деца, од кои со добра работа очекувам дека тие ќе станат еден ден првотимци на Особово. Фактот дека десетина фудбалери од школата на Особово се дел од младинските состави на неколку прволигашки екипи во државата, сам по себе потврдува дека клубската политика со младите категории е на вистински пат и дека со создавање поквалитетни услови во државата и во Кочани, фудбалот ќе остане на врвот на најпопуларните спортови.